Ке се одразили политичката криза на енергетската, додека МЕПСО алармираат, ЕСМ не откриваат детали. Колку произведува земјава и дали тоа е доволно? МЕПСО потврдува дека земјава поради недостигот на домашно производство продолжува да влече струја од меѓународните мрежи и да ниже милионски долгови, зашто стигнала и нова петта опомена од Европа. Оттаму велат дека сепак количината е помала овие денови од како во функција, е ставен и вториот блок на рек Битола и температурите се повисоки. Остануваат на ставот дека мерки се не обходни, бидејќи според нив набавката на јаглен нема во целост да ја ублажи кризата. А утре истекува рокот за набавка на 900.000 тони јаглен кои се потребни да се стави во функција и третиот блок на рек Битола. Колку фирми од кои земји имаат доставено понуди, информација нема. Од ЕСМ велат дека понудите ќе се отвораат до крајот на неделава. Предходно комисијата за енергетика предводена од министерот за економија Крешник Бектеши најави дека доколку и овој тендер пропадне, повторно ќе се состанат да одлучат што понатаму. Не ја исклучува можноста за набавка на струја и можни рестрикции. А во услови кога Европа ја тресе енергетска криза и цените на берзата не мируваат, она што за сега е сигурно е дека сметките за струја за домакинствата ќе останат исти до нова година. За понатаму никој не гарантира. Во моментов цената на струјата на берзите е 180 евра за мегават час.